Праисториската постановка на Музејот на Македонија е збогатена со реконструкција на неолитската куќа. Македонскиот неолит одиграл огромна улога во процесот на формирањето на неолитската култура во Македонија. Низ реконструкцијата на неолитската култура, освен начинот на живеење во неолитот, претставен е и процесот на ткаење, како една од основните начини на одржувањето на неолитското семејство. Македонската праисторија понудила извонредно квалитетни и неповторливи артефакти во праисториската наука за целиот Балкан. Неолитизацијата на Европа почнува во Мала Азија преку Тракија, Пелагонија, Скопската котлина, па се до Панонија. Македонските археолози потсетуваат дека македонскиот неолит, периодот од 6500 до 4200 година пред нашата ера, одиграл огромна улога во процесот на формирањето неолитска култура во Европа. Некогаш, значи во времето на неолитот се мисли, водечката земја во Европа, во економски и во културен смисол. Извонредно податливата и ексклузивната праисториска поставка во Музеот на Македонија, низ реконструкцијата на неолитската куќа и на дел од начинот на живеењето во праисторијата, се оттргнува од апстрактниот музејски начин на презентирање на историјата на човештвото и добива поголема атрактивност. Археологистката Елена Канзурова своето искуство од реконструкцијата на неолитското село Тумба Маџари го искористила опоставувањето на неолитска куќа како надополнување на богатите движни наоди од повеќето праисториски локалитети во Македонија. Музеот на Македонија почнува процес на поголемо ангажирање во својата основност, музејските поставки. Ќе следи овде и поставката на железното време со пајонската свештеничка и се надевам дека овие искуства и овој напор ќе се вгради во новата поставка која што ќе се постави во новата зграда практично на археолошкиот оддел од Музеј на Македонија. Во наредниот период Музеот на Македонија треба да ја заврши комплетната реконструкција на неолитското село Тумба Маџари.